Лидер пристапот официјално започнува да се имплементира во општините од Вардарскиот плански регион. Претставници на јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор, организирани во локални акциони групи, ќе ги детектираат проблемите на локално ниво и ќе изготвуваат проекти за нивно надминување. Иницијативата ќе се реализира со финансиска поддршка на УСАИД и швајцарската влада. Со Лидер пристапот се очекува ревитализација на руралните заедници од регионот. Се станува збор за партиципативен процес кој што вклучува многу дијалози, многу дискусии, во кои што се вклучени истовремено локалната самоуправа, граѓанското општество и граѓаните, и ова е всушност еден одличен процес кој што оди оддолу нагоре и на овој начин всушност се обезбедува одржливоста на процесот за локалниот развој. Од страна на Швајцарија сметаме дека учеството на граѓаните е особено важно и тоа е особено важно во смисла на понатамошниот локален развој, отварањето на повеќе работни места и развој на економијата, а тоа исто така подразбира и соработка помеѓу јавно, значи, јавно-приватно партнерство. Реализацијата на иницијативата дополнително ќе го поттикне развојот на малите бизниси во регионот. Градоначалниците на општините од Вардарскиот регион очекуваат дека експанзијата на малите бизниси ќе придонесе да се создадат што поголем број на работни места и да се поттикне економскиот развој. Во изминатиот период беа постигнати одлични резултати во земјоделството преку проектот за донација на системи за наводнување „Капка по капка“. Производителите на пченка и сончоглед и до три пати ги зголемија приносите на овие култури. Инаку перспективата на микроплан е токму малите бизниси кои ќе бидат составен дел од поголемите бизниси. Значи, еден ланец на поврзување и на работење, меѓутоа и на самовработување и продолжување на ширењето на тоа, на еден пропорционален систем, нели, изголемувањето на самиот обем на работа, со тоа и отварање на поедини нови работни места. Очекувам конкретно за мојата општина, сигурно ќе се согласат и колегите од другите општини, дека и во другите сфери на економијата, на производството може да се најдат, особено кај нас е голем интересот кај младите жени за отворање на сопствени бизниси. Од Центарот за развој на Вардарскиот регион очекуваат добра соработка со населението од општините, со цел развивање и спроведување на што поголем број проекти за економски развој на регионот.